Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Го цениме ставот на амбасадорката Агелер и начинот на кој што се бранат американските интереси. И тоа е добар пример како треба да се однесува корумпираната и криминална влада на ДУИ и СДСМ кога станува збор за македонските интереси. Во услови кога владата на ДУИ и СДСМ не само што ги брани, туку и ги распродава за да ги задоволи личните криминални апетити, ВМРО-ДПМНЕ, како најголема политичка партија во Македонија и која се темели на атрибутот на македонското национално единство, има обврска да ги брани и чува македонските национални интереси. Национален интерес на македонските граѓани е да знаат каде се трошат неговите пари. Национален интерес на македонските граѓани е да се почитуваат одлуките на Уставниот суд и да се штитат правата на македонските работници во делот на работните часови и траењето на работната недела. Национален интерес на македонските граѓани е да не се плаќа пет пати повеќе за изградба на километар автопат во споредба со оној кој Македонија претходно го градеше заедно со Европската Унија на делницата Демир Капија – Смоквица. Исто така, национален интерес на македонските граѓани е коридорот 8 и 10Д да го градат македонски компании и профитот да остане во Македонија. Национален интерес на македонските граѓани е да не се плаќаат повеќе од 300 милиони евра за пенали и аванси на уште нефрлена лопата за проектот. Исто така, национален интерес на македонските граѓани е да се почитува македонското постоечко применливо право и истото да не се суспендира со закон на други држави, како што е предвидено со договорот за изградба на коридорите 8 и 10Д. Национален интерес на македонските граѓани е да не се плаќа за грешките на изведувачот во проектите. Национален интерес на македонските граѓани е да има квалитетен надзор и супервизија, а не тоа да го прави компанија за производство на долна облека. Национален интерес на македонските граѓани е да не се злоупотребува знамето на Европската Унија при носењето на закони со кои треба да се задоволи криминалот на владата на ДУИ и СДСМ. Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Сигурни сме дека заеднички интерес и на амбасадорката Агелер и на македонските граѓани е во насока на транспарентноста и владеењето на правото, договорот што го потпиша македонската влада со изведувачот да биде објавен. Во спротивно, сме загрижени дека се дава лош пример и се воведува погрешна пракса, која за жал од криминалната влада на ДУИ и СДСМ ќе биде злоупотребена. Ви благодарам.